дита. Сакам да ги информирам граѓаните на општина Тетово и Гостивар, меѓутоа и граѓаните на државата, дека денес бев во посета на Одделението за внатрешни работи Гостивар и Секторот за внатрешни работи Тетово, при што од страна на раководството бев информиран за актуелната состојба со криминалот на подрачјето на СВР Тетово, процентот на реализација на кривичните дела, проблемите со кои се соочуваат колегите, нивните побарувања. Исто така, зборувавме на многу две важни теми. Тоа е превентивно делување на полицијата во врска со претстојниот фудбалски натпревар помеѓу Македонија и Косово од висок безбедносен ризик. И втората тема беше превентивно поставување на полициските сили во Секторот за внатрешни работи Тетово во насока на обезбедување на мир, фер, демократски избори и превенирање на евентуално нарушување на изборниот процес.